стапката на вработеновски жените изнесува 34,6%, додека пак кај мажите стапката на вработеност е 53,6%. Значи можеме да видиме дека има 20% разлика, значи во стапката на вработеност. Исто така и стапката на економската активност на жената е многу пониска од стапката на економска активност на мажите. На жените стапката на економска активност е 44,3%, додека кај мажите изнесува 69%. Секако ова е резултат на нејзината преоптовареност, значи на двојната и тројната улога која што ја игра.